Пет лица се осудени за убиството на поранешниот руски опозициски лидер Борис Немцов. Меѓу нив е и Заур Дадаев, поранешен чеченски војник, кој беше единствениот кој претходно ја призна вината за делото за кое се товари. Иако поротата не била едногласна, мнозинството гласало за пресудата, пошто Московскиот воен суд ја донел одлуката. Според доказите кои ги изнел судот, четворицата мажи биле соучесници на Дадаев и им била ветена парична награда од 253.000 долари, пренесува Reuters. Наводно, групата на крајот на септември во 2014 година се согласила со предлогот на лице по кое трага полицијата да го убијат Немцов во замена за пари. По нивното апсење во 2015 година, судот им одреди мерка притвор, а беа осомничени за тешки кривични дела, за кои се предвидува затвор до 10 години или доживотен затвор. За време на судскиот процес кој почна во октомври 2016 година, осомничените, со исклучок на Дадаев, се изјаснија за невини, а истите позиции ги повторија и во завршните излагања на 21 јуни годинава. Немцов, кој беше гласен критичар на рускиот претседател Владимир Путин и на чеченскиот лидер Рамзан Кадиров, беше убиен на 27 февруари 2015 година во центарот на Москва, во близина на Кремљ. Тогаш медиумите информираа дека причината за неговото убиство била поради наводниот план на Немцов да изнесе докази за вмешаноста на Русија во конфликтот со Украина.